нещо много свято за мен и за цялото ми семейство. И това е дъщеря ми, Ева, известна. 2 метра разстояние. Овие татко и кирка се меѓу ретките луѓе во Софија, кој вчера отидоа во црква за Великден. Бугарската црква не одлучи да ги затвори храмовите. И покрај тоа што здравствените власти велеа верниците да останат дома за празникот. Сепак во дворот на црквата Александар Невски во Софија, луѓе со свеки во рацете и маски стоја на расстојание. За нив е чудно оваа црква да ја гледаат празна, но видла дека такви се правилата и дека ова е за доброто на сите. Исклучение од традицијата, но това е нормално предвид пандемијата която е во цел свет. Карантинот ги испразни црквите во Грција. Свештениците држаа великденски служби без верници. Но затоа на полног во Солун илјадници луѓе со своите семејства излегоа на своите балкони да го дочекаат Христовото воскресение. Ова е прва година од Ерусалим да не пристигне светиот оган. Но и прв пат за овој празник на небото на Акропол го осветли огномет. Во неголемата руска црква Христос Спасител, традиционално на главната великденска богослужба присуствуваат и илјадници граѓани. Но поради ограничувањата на јавните собири во Русија, вчера имаше само свештени лица. Тие држаа литургија, почитувајќи ги препораките за социјално дистанцирање. Па молитвите ги кажуваа на 2 метри расстојание. Патриархот Кирил вчера се обрати на руските верници. Им кажа дека никој не посакал оваа страшна болест да се појави. Када перед тобой предстаёт в канун пасхального торжества пустой храм. Но мы знаем, почему это произошло. Не по злой человеческой воле, а потому и не потому, что народ наш веру потерял, как это имеет место в некоторых иных отдаленных от нас местах, а потому что страшная болезнь прикоснулась к нашему народу. Само неколку свештени лица присуствува и на обележувањето на Великден во црквата на Светиот гроб во Ерусалим. Предходните години, голем број верници учествува во прославите, додека оние кои не успеале да влезат во црква се собирале на тесни улички во Стариот град во Ерусалим.